Луѓе, доста веќе со лудилово. Па уште и поезија се објавува. За што? За самоубиство. Летај горе, малечка, горе конечно си дете, таму мама ќе те бакнува без солзи, без страв, без темнина. Што е ова, бе, луѓе? Каква порака се испраќа? Дека секоја мајка која минува низ пекол на овој свет треба да го земе своето дете во топла прегратка и да се фрли? Јас знам дека треба активистите и разни NGO-а да ги оправдаат парите, ама ова е веќе, луѓе, премногу. Целата тема се сведе само на семејно насилство. Да, имаше ужасно и несанкционирано семејно насилство, тортура која траела со години. Но некако имам чувство дека се создава атмосфера во која како да оправдуваме некој да си го одземе животот. Експерти, психолози, активисти за права на жените, сите зборуваат само на тема насилство. Се остава впечаток дека, ете, во оваа наша држава, каде што ништо не функционира, ако дојдете до тешко дерече, тогаш е во ред да си го одземете животот. Никаде не видов експерт, психолог или еве некој од овие активистиве да каже нешто против самоубиство. Не видов по телевизиите, покрај телефоните со СОС за семејно насилство, да има и телефони за луѓе на кои им е тешко и размислуваат да си го одземат животот. Или слично. Ништо. Како кај нас нормално е некој да си го одземе животот. Да, затаила социјалната служба и сите треба да одговараат. Да, можеби затаила полицијата и полицајците треба да одговараат. Да, можеби затаиле и низа други институции. Но ништо од тоа не треба да оправда самоубиство.